ste živeli i dobro dojdovte po novo video kada što deneska igrame nadvor i igrame koji će pobedi na svetsko, to znači ja gi iznenadiv i ne im kažav, ama ako se svrdi da si ide pozadi im zalepiš znamenja za to. Кој ќе те па секој представник на една држава? Хрватска! Франција! Јас сум за Англија! It's coming! Джибери, како ќе го одлучиме победникот на светското првенство? Ние тука правиме три челенџес. Значи, првиот челендж е кросбар челендж. Секој има по три шут, сите имаме по три шутеви за секој челендж. Секој погодок е поен. После правиме пеналти челендж, односно еден брани и треба да се даде гол. И третиот челендж е дрибл челендж, односно треба да се даде гол да го издриблаш голманот, да отпоминеш позади него и да даш гол. Кое со најмногу поени тој ќе тепа на светско, односно таа држава ќе тепа на светско. Така да петал го влекување. Ајде да започнеме врскање на фудбал. Франција биде прв кросбар челендж, имаш три шутери. Дали ме сопнише? Франција, Франција! Не! Самако! Сега можам. Ајде, се европска титула! Третиот шут најби! За малку. Попченки! Нула поени за Айби, односно за Франција. Продолжувам. Хрватска сега, односно Боно тебе, Боно Портео. Ајде, Боно! Ја искава земјата! Ајде, шут Портео! Ајде, ајде! Ајде! За малку. Амам бе! За Хрватска, Боно! Боно! И тоа е тоа. Ајде! Белгија! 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 Првија шутка в Белгија! Аме! Не бажи, отпреје се загрева! Вторија шутка, Белгија! Можеш и два и... Чекай! Се бажи! Се слушна ти! Се бажи! Се бажи! Ајде! Сев! Ако дадеш и трет част, ти си хафана да знаеш. Ајде! Фала! Джибер из Англија. It's coming home. Супер! Ајде! Меси! Англија! Стеф, части кафана за трите. Да, че Стеф, части кафана, рековме. На 15-ти на финале ке части. Значи, джибери, поените се. Вториот челендж, малце поинтересен дрибл. Треба го поминеме голманот и да дадеме гол. Ајде. Са, сосеќам сигурно. Франција се враќа во игра. Ајде! Ајде! Немаме изле! Тор! Ништо! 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 Нема ни у финале! Леле, ајде! Ој, поен нема изгубено, ве! Ајде! Белгија! Ајде! Белгија! Белгија! Нема за Белгија! Нема! Томај фрра! Англија, ти имаш шанса да ме изравни се. Да, колко си на 4? Да. Ако ги дадеш си бе? Айби е добар голман. Е, о, добар. Айде! Джипи, да го донесем оне вториот гол, мамо, за... Ако не влезе едната, да влезе в друго. Анги! Не, Голманов? Голманов само не бе, брат. Не се поминува. Джипи, тоа беше за дрибл од... Не ме биваше най... Чекай, сега резултатот стои? Резултатот е тука, вака, бау! Последниот чалендж, пенал. Еден брани, еден шутира. Сега е одлучниот момент. И за последниот чалендж еден поен се важат два.
бидејќи ќе биде поинтересно. Шо? За секој даден пенал 2. Хајде, ајби. Хајде. Замина. Не! Русија се одржава светската брат. Коинциденција или можеби не? Илуминати! Кај треголико? На брат! Нема брат! Нема да се сопра. Ми треба гол да го израмна мајби. Зашто толку горе шутираш, што ти е Стефане? За Англија сега, за Англија. Не! За Англија иде. Не! Аки даваме сите пенали, глите. Епа, брат, се лизга. Ајде, джипи! Браа! I believe I can fly. Поради гласање од публиката ќе правиме уште два пенали, што ќе бидат по 50 поени. Јас победив! Победив! Јас победив! Winner takes it! Е, може вака. Ајде, бе! Слушам, еден шутира, тројца брана. Кој од нас да е гол, тој тепа. Ајде, ајде! Тројца, брат! Ајде, ајде, прв! А, нема шанси, јас сапам! Сега, значи, бе, победник, сакам да се видам на крај. Добро, ја ќе бидам прафин. Браво сте! Браво сте! Вај ми испаја! Франција не тепа! Како е маме кофорје, бе? Тепане! Не, не! Ако го дадеш пеналов, играме ја и ти, ако не, ја тепам. Добре, Роналдо, може пеш? Да, така сте. Е на тебе, Степане! Ова! И тука го имаме победникот на светското првенство Англија, дами и господа! Диверино, но шала на страна Стеф каже овај дјава на пенали на крај, така што и не знам, и Ајби победи, и Ај Боно, и Стеф, и сите сме победници. Фала ви премногу што гледам. Ама Англија ќе отепа светското, да знае. Или Англија, или Франција. Ќе видиме. Така? Не, Англија ќе тепа, it's coming home. Англија, Англија. Вие само зезе, Хрватска тепа се. Джибери, фала ви многу што гледавте и ова видео. Доку ви се допадне, не забравяйте да ставите лайк, доку не дислайк и посетете ги каналите на овие дечки, сите сте во дескрипција. Зашто ми помеш? Тука ќе ги ставиме вака на